stani, Milo. Otvori ghi ocit. Hei! Mani si snus. Пол сад ништо не ти менва. Шубо е топличко. Аби изнаспи се како човек, работата не ти дега. 10 години Dreamcast продукција, нашите пријатели слават еден значаен јубилеј. 10 години во кои што остварили бројни проекти, снимиле неколку филмови, секако повторно и оваа година имаме роденденски филм. Тера телевизија од самите почетоци, освен што соработува секако и се поддржуваме во многу заеднички проекти. Дечки, пред се да ви се множат, да снимаме уште долги години и да соработуваме. Ете какво е чувството 10 години од постојање на една продукција? Па, какво е чувството? Сакам да речем исто е. Исто е чувството, затоа што веќе ова стана традиција и баш сега му кажав на гостите внатре дека веќе ни стана како е. Ова година имам официјално и протокол. Значи, за луѓето што секогаш се со нас, ни помагат, роденденот ни е еден начин да му изразим едно благодарам, едно фала и така, да се забавуваме барем еден ден во годината сите заедно. И ми е мило шо еве веќе 10-та година трае тоа. Така, мило ни е и нас, колку се здравјавте во овие 10 години како продукција? Да, мене ми чувството како вчера да беше кога се запознавме со кумбата. И тоа баш така, спонтано, како денес што сме спонтано собрани. Да. Да, и да, Dreamcast, да. Dreamcast не беше за почеток вака, сите знаеме. Од почеток потрпа, после дојде Цавирот и така промени имавме, али не знам, едно убаво дружење и убаво другарство останат и така. Така, го знаете ли отприлика бројот на остварени проекти во изминатите години? Па не броевме, затоа што Ептен се посветивме на архивата овај пат и најдовме некои навистина стари фотографии, направивме да речам една хронологија на се што ни се има десено до моментот кај што сме денес тука, од моментот кога се запознавме јас и Јаце како Ептен млади луѓе и да. И сакам да кажам дека вечерва сите што ни се гости ќе видат така некои приказни што досега немаме раскажани или што сме ги криели така натаму, ќе биде интересно. Така, значи роденденскиот филм оваа година се вика Кочо. И крај на приказната. Ами можима дечко, оди на се или ништо. Уба е, Ептен еко за тебе. Еса, не е уба како Јелена, ама мора од негде да почнеш, брат. Иди некој. Е, Кочо е до тебе десно, како актер, инаку во филмот Кочо е еден лик многу интересен, што си има некој филмој во глата. Така, Кочо ни дојде на инспирација на некои си двајца будали, што се заљубени и така, со будалите во глата. Добро, во овој филм е вклучен и Мими Марковски. Мими, ете какво е задоволството токму да си дел од овој филм? Па, не знам задоволство, секогаш ми е задоволство со Dreamcast за работа, мислам долго време се соработуваме. Да. Да, и така, мислам искрено и е интересно пред се. Се дружиме на една страна од роденден и од забавен и приватно се дружиме, така да не знам, секогаш ми е и предизвик до негде, па и интересен момент кога работам со Dreamcast. Да се подсетиме, ете можеби на најзначајните или едни од позначајните проекти, тука е секако соработката и снимањето со Солза и Смеа, што друго имаме? Со Солза и Смеа, значи се припрема нова представа, која гледачите ќе можат да ја погледнат одма после, значи одма после Великден, таа недела. Навистина интересен текст, нешто да речам поинакво од тоа што во последниот период го работевме, ќе не видат гледачите во едно друго светло. И некои идеи за нови проекти што уште не ги откриваме затоа што така сме во некој грејс период. Так, јас морам да напоменам дека ми беше задоволство кога бев дел токму од еден роденденски филм, ако не се лажам, пред 2 или 3 години со оглед 4-5. И така, да, во секој случај пред некоја година бев дел така од самиот филм, што би си посакал ете самите како роденденска желба по повод овој јубилеј. Па духот
што го видов, духот на екипата што го видов во процесот на снимањето на новој филм, да продолжи натаму, затоа што мислам дека тој дух го прави нешто. И екипата заедно, значи, го прават Dreamcast тоа што е, и мислам дека ако го продолжат тој дух, ќе одиме само напред. Ја само ти кажам една тајна, овој малце чуден роден ден, затоа што наместо нас да ни досат поклони, са вие не слушајте таму, ние имаме спремено поклони за нив, за сите, и мислам дека секој... Сакаме вакви роден ден. Да, интересно е што пробавме во овие 10 години со сите што имаме сработувано, вечерва да го поправиме се што имаме зафркнато, што имаме расипано, што имаме... Се сомневам во тоа, да, дека имате нешто расипано. Денес е денот кај што треба да ни простат, се надам нема ни се налутат, и си направиме едни оскари, едни награди кај што ќе ги доделиме. И се надевам дека ќе го покажеш пред камерите, поклон што ќе го добиеш покасно. Поклонот за неј да е спремен. И една недела се занимаваја со поклони, ради тоа што беше на време завршен филм од прв пат. Прв пат во животот, беше филмот готов. Не знаеме како, ето го, филмот. 10 дена пред самиот термин. Затоа што играв главна улога, нормално. Се поставеше. Во секој случај зависи од главниот актер. Немаше животни, што треба зборот, цела среќа. И немаше луѓе кои што ги киднапираат и слични ситуации. Имахме еден човек со 4 животни во главата. И да не откриваме ке гледам. И уште едно, значи Мими, што ти би посакал ете токму за роден денот на Dreamcast? Па да те киднапираме успешно некоја година, не знам. Се најдобро, не знам што друго би посакал. Убави желби во секој случај, нели првиот пат киднапирањето беше во рамките на самиот филм. Тера телевизија им посакува на Dreamcast да постојат уште многу години. Овој ентузијазам и професионалноста која што ја имаат да ги служи уште многу, уште многу јубилеи да снимаме, да се работуваме заедно со нив. Дечки, прекрасни сте, останете, како што кажа, со овој дух. Ајде, доста студија, ајде. Да. Чао!